Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум вас Кефто, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи во наредните 70 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечер во вистината ќе побараме во интервјуто со деканот на Факултетот за безбедност. Бомби во Скопје, во македонските училишта, убиства по скопските улици, шкаљарски кавачки клан, дали тоа може да прерасне кон некакво бугарско сценарио, каде што повеќе од 150 нерасчистени убиства во времето на Бојко Борисов, кој е прв човек на бугарската полиција, имаше по софиските улици, тоа се темите на вечерашната разговор. Плюс изјавата на министерот за внатрешни работи, дека има назнаки за одредено руско и иранско замешателство во овие сите операции, хибридни операции поврзани со бомбите во македонските училишта, избори во Турција, избори во Црна Гора, избори во Грција, избори во Бугарија, всушност една нестабилност околу Република Македонија, каде може да се движи Република Македонија, повеќе од 20 најави за ново парламентарно мнозинство кое треба да биде формирано во Република Македонија и што тамо на крајот на денот или на крајот на хоризонтот треба да донесат сите тие облици на хибридни војни или хибридни обиди за дестабилизација на Република Македонија. Никола Дујевски, 65 минути интервју, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Никола Дујевски, последна година, повторно во емисија во Центар, декан на Факултетот за безбедност. Задоволство ми е, благодарам. Бевте кандидат или се спомнуваше вашето име како можен кандидат на за прв човек на Агенцијата за национална безбедност. Бевте во игра за прв човек, тој усвари она институција која е наследничка на Државна безбедност после оние барање за реформи на Прибен или одвоено од Министерство за внатрешни работи така натаму и така натаму. Вашето име се вртеше како потенцијален кандидат за прв човек на АНБ. Само се вртеше. Ништо сериозно, никогаш не сум бил кандидат. Агенцијата за национална безбедност има нов директор кој што е од редовите на АНБ, човек со искуство од таму. Јас немам никакво искуство во тие ресори, не сум работел никогаш во тие служби, ниту некој ме контактирал, никогаш па не сме разговарале на таа тема. Но сте ги исполнувале условите, нели? Сите услови што да, се потребни, сте работели у полиција, сте дека на Факултетот за безбедност. Тоа не се формалните услови, се сосема поинакви да имате доволно стаж, да имате високо образование. Знаете зашо ја прашам? Бидејќи мислам дека целата политичка криза или целата безбедносна криза всушност почнува од смена на стариот директор на Агенцијата за национална безбедност и избор на новиот директор за Агенцијата на национална безбедност. Бидејќи тоа не е суштината, нели темата на разговор, случајот Онишченко. Како може да се случи таков слон, што се вика еден маркантен случај, да помини, како се вели, како низ иглени уши на сите безбедностни структури во Република Македонија? За тоа постапката веројатно не е ни завршена се уште. Не сум сигурен докаде е работата со истражувањето, дали премиерот ги доби потребните информации кои што ги бараше предходно да му бидат доставени. Дали станува збор за намерна, тенденциозна грешка, тоа едноставно остана да лепти. Јас немам информации за случајот Онишченко, ниту изворни, ниту како безбедносен експерт, знаете го поставам јас како безбедносно, не како техничко или техникалско прашање што се вели, бидејќи колку луѓе со руско државјанство може да добијат македонско државјанство. Говориме за период после војната во Украина, после 24 февруари минатата година. Еве и да не сте прв човек на АНБ, нели? Да сте обичен човек во Република Македонија. Ако ви дојди барање некој русин да ви биде кираџија во Република Македонија, прво што ќе направите на интернет ќе проверите за кого станува збор. А не за една безбедносна структура, вела дека 8 транскрипти на името Онишченко имало, значи дека тоа е така направено, имало украинска, руска, англиска и така натаму и така натаму и дека тоа се провлекло. Меѓутоа, гледа од една страна, поранешниот директор на Агенција за национална безбедност најверојатно нема да заврши како амбасадор во Франција, кој ги има добиено сите дозволи и времани и така натаму, а тој што го става последниот потпис избран да биде негов наследник на чело на Агенцијата за национална безбедност, што ќе рече една малку чудна политичко-безбедностна ситуација. Тој што потпишува е унапреден, а тој што врзбаза на тој подпис ја дава политичката одлука е сменет. Како вие тоа го толкувате кој експерт? Знаете како, луѓето кои што предходно водат постапки и проверуваат документи, ги сервираат тие документи на човекот кој што треба да го даде конечниот предлог. Во тој случај е директорот на Агенцијата за национална безбедност. Тој требало да има луѓе покрај себе на кои што ќе им верува, треба да изградиме процедури кои што ќе бидат исклучително објективни, да нема субјективен фактор. Тогаш, било кој директор кој што ќе раководи со безбедносна институција, ќе има многу полесна задача да ги проверува информациите кои што доаѓаат до него и да ги пласира на соодветното место, кај председателот, кај премиерот, кај министрите, во владата, во координативното тело на многу посоодветен начин. Овде станува збор, веројатно станува збор, за пропусти во постапката кои што се одразија во овој момент врз поранешниот директор Виктор Димовски.
И веројатно тоа беше директна причина зошто тој и нема да замине во Франција, иако ги помина сите предходни процедури. Дали актуелниот директор има некаква врска со случајот и дали тој директно влијал на тоа, апсолутно јас би се оградил, немам никакви информации како оди во Агенцијата за национална безбедност. Затоа и на почетокот реков, тие процедури се предведени во законот, но како реално се спроведуваат на пракса, во праксата, тоа не можеме да знаеме. Таа институција е нова институција. Што би се рекло Гринфилд институција, нели во економијата, нели Гринфилд, од почеток се прави таа институција. Значи, све што можело да било корумпирано во време на Мјалко, во време на предходните директори на ДБК, може да е пенсионирано или може да е трнато на страна, да не добие безбедностен сертификат. И на една ново изградена институција, која треба да почива на чисти, на здрави темели, не се случа таков еден пропуст, кој веројатно не прави несериозника нашите НАТО сојузници, НАТО партнери, бидејќи ние во меѓувреме, ние во меѓувреме станавме нели земја членка на НАТО. Сосема е друго тежиштето или друга тежината ако вие правите одредени пропусти, ако не сте и ако сте членка на НАТО, тоа говори. Ова не е директно поврзано со нашето реноме пред НАТО. Ние таму ги исполнуваме сите услови и сме релевантен партнер. Случајот Онишченко не остави некои поголеми меѓународни мислите? Траги. Апсолутно сум сигурен дека е така, бидејќи нема никакви бранувања после тоа. Овој случај може да биде дневна политика кај нас, па да се вади по потреба, на кој ќе му притреба да разговара за случајот Онишченко, иако помина долго време. Зашто ја прашам, гледате се, излага председателот на државата, Пендаровски, во две или во три интервјуа. Значи, дури ни Зора Миланович не сум го слушнал да дава такви класифицирани информации, и во две или три своји интервјуа настапи на 24 вести, може би мислам дека беше на Телма, тој говори дека уште во ноември предминатата година, на тајна затворена седница на НАТО, сме имале информација, ние и партнерските држави, за почеток, за точно датум на почеток на руската интервенција и инвазија во Украина. Тоа нас реално не прави, подосно да гледате Пендаровски помалку изолирано страна на тие крупни меѓународни фактори, бидејќи ако вие прераскажувате средби кај што има класифицирани информации, ве прави дека сте несигурен партнер во пласирање, третирање на тие информации што ги добивате како класифицирани информации. Тоа што јас знам, а моите информации се ограничени, ние немаме никаков проблем во комуникацијата со НАТО. Напротив, во Министерството за одбрана се изгради еден стабилен систем кој што функционира. Размената на информации оди без некои посериозни проблеми. Веројатно забележано е дека председателот имал такви изјава, премиерот имал такви изјава, меѓутоа генерално тоа не влијае на комплетната слика. И ние сме релевантен партнер. Секога што го истакнува досега, нема ниту една конкретна забелешка на однесувањето на луѓето кои што се во сферата на безбедноста од страна на НАТО. Ниту во Министерството за одбрана, ниту во Министерството за внатрешни работи се појавиле одредени предизвици. Има некој застој по однос на издавање на безбедносни сертификати, тоа е повеќе поради внатрешни и домашни прашања, отколку дека сме добиле одредени сугестии од страна на НАТО. Тој процес си оди сосема соодветно. На крајот на криштата ние сме нова земја членка на НАТО и се уште се прилагодуваме на условите кои што таму важат. Едно е кога влегувате во сојуз кој е формиран пред 3 недели, а друго е кога влегувате во сојуз кој има стабилна структура која се развива 70 години. Така и случајот со Македонија. Ние во овој момент немаме отворени безбедносни прашања за кои што треба дополнително да реферираме пред НАТО. Дојски ваш кадар е во Министерството за одбрана, нормално дека мора да го браните Маријан Гјуровски, кој беше човек на Никола Гуревски, па фати приклучок со власта на Зоран Заев и на Оливер Спасовски, па гледам сега повторно се обидува да фати некој приклучок со власта на Мицковски, ако дое Мицковски на власт, меѓутоа тој пали, тој гаси во Министерството за одбрана. Кој ќе бидат двојната шеја? Како ќе се реформираат одредени служби за брзи интервенции така натаму и така натаму? Тоа е значи Маријан Гјуровски. Тој беше ваш кадар на факултетот за безбедност. Во овој случај не бранам апсолутно никого затоа што немам потреба за такво нешто. Активностите на колегата кој што го споменувате во Министерството за одбрана за мене се неформални. Јас не знам која е неговата позиција советник, во Министерството за советник со за одбрана, ниту па би коментирал со неограничени со неограничени овластувања. Дуски, како ја дефинирате, како ја коментирате, како ја цените актуелната безбедносна ситуација во Република Македонија? Со бројни предизвици, но барем за сега стабилна. Ние сме земја која што за жал е најмногу изложена на овие хибридни закани од лажните дојави за бомби и тоа може би е најсериозниот предизвик. Ако зборуваме за она класична безбедност, пресметки криминални на улици, тоа било и ќе биде, тоа се подгрева и кај нас живее. Под земјето никогаш не е мртво, ни во Македонија, ни во било која друга држава. Меѓутоа, барем за сега, граѓаните немаат потреба да бидат загрижени. Безбедноста во овој момент не е загрозена нити одвнатре, нити однадвор. Ние не сме дури ни во политичка криза. Може би привидно изгледа или некој се обидува да ја предизвика таа политичка криза, но институциите функционираат. Собранието работи,
Некогаш со проблеми, со застои. Владата функционира без никаков проблем. Се случи промена на дел од партнерите во владата и гледаме дека не се остави некоја поголема трага во обштеството. Едноставно, справувајќи се со енергетската криза, со економската криза, со поскапувањето на цените, ние немаме некои посериозни безбедносни предизвици. Тоа што се случува во регионот го следиме на дневна основа. Важно е да се знае што ќе се случува помеѓу Белград и Приштина. Важно е да се фала окото и кон Софија, затоа што според мене во овој момент Софија веројатно е многу повеќе загрозена отколку Скопје. Знаете, не само Белград и Приштина кога што се водат преговори, имаме избори во април месец во Турција. Пееме избори во Бугарија, пееме избори во Црна Гора, која заедно со Македонија може би е најкревкото парче или делче на или нова земја која е членка на НАТО алијансата. Така што не чекат избори во Грција, една стара земја на членка на НАТО и на Европската унија, што ќе рече дека премногу избори, премногу тензија во непосредното соседство на Република Македонија се случува во овој временски период. Па и ние сме отприлика на една година од избори. И ние што значи дека има бројни непознаници. Па, премиерот, ако го слушате, тој вели јули месец 2024, што и не е така далечен период. Знаете, почнуваат од неколку месеци порано да важат други правила. Меѓутоа, факт е, да видиме прво како ќе се... Мислам дека пресудни избори за развојот на регионот ќе бидат председателските избори во Црна Гора. Мило Ѓуканович. Апсолутно и сите други. Таму се, веројатно таму, за разлика од Србија, каде што е јасна ситуацијата, тука нема што да зборуваме, влијанието руско, влијанието европско. Таму е поделена држава. Црна Гора е сега голем фактор за стабилност или за нестабилност. И ќе видиме како ќе се одвива првиот круг на председателските избори и особено кои би биле кандидатите ако има втор круг на изборите. Тука е евидентно дека Мило Ѓуканович ако има втор круг ќе помине, затоа што има одредена предност пред сите други кандидати, меѓутоа потоа ќе се соочат со сериозното влијание од Белград и од Москва. Бидејќи таму не е прашање на избори, таму е прашање на постоење или непостоење на Црногорска нација. Значи тоа ќе се решава за жал на одредени избори кои ќе треба да имат референдумски карактер. Дали има или нема Црногорска нација? Дали таа Црногорска нација е дел на српскиот свет и на рускиот свет или е земја која е членка на НАТО и која сака да биде членка на Европската унија? Големиот број на декларирани Срби и сега да речам поделените малцинства одат во полза на руското влијание, а тие имаат сериозно влијание таму. Да не зборуваме за економското влијание, до пред неколку години тие беа доминантни инвеститори во Црна Гора. Со одобрение на Ѓуканович. Значи без него комбинати така натаму и многу други, и многу други. Успеа да преживеат со имотот, особено на крајбрежјето и ден денеска имот на Руси. Така е. Меѓутоа со кинески кредит Ѓуканович успеа да се оттргне од руското влијание, особено после претходните председателски избори кога таму беа и неколку луѓе приведени под сомнение за тероризам и за обид за државен удар, така е. Дефинитивно. И затоа сметам дека тие избори може да бидат пресудни за Балкан. Раковиќ кој беше пред две емисии кај мене беше персона нон грата прогласен во Црна Гора, значи тие учествуваат директно, флагрантно се мешаа во внатрешни работи. Нешто слично што субеде Бугарија да го прави во Република Македонија со Гоце Делчев со 4 февруари претходно Малара Бунева и редица на настани изминати 12 или 24 месеци, тоа го правеа Србите во Црна Гора, затоа најкревки, најфрагилни ќе бидат тие избори во еден безбедносен контекст тука во овој наш регион. Токму така. Изборите во Бугарија мислам дека нема да направат некоја разлика на политичката сцена, ќе продолжат и понатаму да се мачат во однос на формирање на влада. Политичките сили и сега се прилика поделени на начин како што беа и претходните избори. Грција не е толку значајна за нас затоа што Грција има стабилна демократија. Не е толку важно дали би биле Сириза, дали би биле нова демократија. Не ги добива тие дополнителни бонус пратенички места, каде што сега Пасок и Сириза заедно тежат повеќе него што тежи нова демократија, па има една голема трагедија нели во Лариса, колку загинати таму два воза се судри и така натаму и така натаму. Тоа сигурно ќе опине дело се случува на хаос се случува во Атина во Грција и така натаму. На актуелната влада, меѓутоа од безбедносен аспект изборите во Грција за нас не значат многу. Таму нема вртење нити кон Русија, нити кон Америка, едноставно Грција има најстабилна политика од сите држави на Балканот. Може би е многу важно. Ферментирана. Да се разбира, развиени. Тоа е развиен систем. Стара демократија. За нас може би Грција представува нешто друго. Може би е држава која што е сиромашна во однос на Европската емотивна категорија, име, презиме и така. Меѓутоа тие имаат стабилен систем на кој поединецот како председател на влада, министер и така натаму не може да влијае многу, особено не на безбедносниот систем.
Друго е прашањето со Турција. Тоа ќе биде особено интересно. Вчера веќе се изјави, се дадоа информации дека ние снимаме вторник интервјуто, нели го снимаме вторник интервјуто, чисто гледачите, значи 7 март го снимаме интервјуто, ако нешто му гледаме се случи, да. Чисто да имате информација дека интервјуто е снимено на 7 март поради ваши нековврски. Така е. Одредени активности кои ги претходно се договорени. Во понеделникот веќе беше објавено дека заеднички опозицијата кандидат. Во Турција има заеднички кандидат, така наречениот Махатма Ганди за Турција. Ќе видиме колку ќе биде тоа успешно, затоа што Турција во момент е многу ранлива држава. Председателот Ердоган веќе го изгуби Истанбул. Меѓутоа сега се случи ова со земјотресот. Анкара исто така. Измир. Значи најголемите градови. Доведени во прашање. Четири најголеми градови ги има веќе други. Меѓутоа гледате како Ердоган се соодветно подготвува за изборите. Веќе пред неколку дена беше објавено дека тој ја запира поддршката што досега, макар привидно му ја даваше на Путин. И тоа може многу да влијае. Да, е сваќа пораката. Апсолутно. Западот нема да дозволи толку едноставно да продолжи да владе, а при тоа да го поддржува рускиот свет. Сваќа почне да збори дека веќе него не позна Путин, дека некој на сила го има натерено со Путин да разговари така на тоа и така на тоа. И тоа, точно моментумот се обидува да го најде, да го погоди моментумот, се случува првпат со сериозна закана да ги изгуби, изборите. Пола негови противници се позатворили по судски процеси, што се вели. Да, и тоа е нешто што него го одржува на власт. Стравот кај турското население од Ердоган е голем. Не е стравопочет. Класичен страв. Тој помалку е налико на Јосип Броз Тито, знаете. Колку е Турција внатре послава, инфлација 80%, 90%, толку е неговата меѓународна политика, нели, она имиќе го има направено, дека може да сврти на Ердоган, може да сврти на Зеленски. Им рекол не на американците, па подосна ке почне се повлекува пред американците. Значи, колку е неговата во наводници меѓународна позиција постабилна, толку е неговата внатрешна позиција многу покревка. Исто како Титова Југославија во времето на Јосип Броз Тито, таму некаде пред крајот на владење на Јосип Броз Тито. Во Турција се изгради култ на личноста која што е силно за со Ердоган, нели, султанот од истокот, новиот султан на Босфорот. Меѓутоа, колку е тоа реално, ќе видиме наскоро. Затоа што Турција сепак е здраво обштество. Се уште. Силна, во Турција се градат квалитетните... Мегу 20 највисени економии во светот. Втора или трета воена сила во рамки на НАТО, значи тоа не е земја која требаше да произведува Phantom F-16, па поради оно купување на руски S-400 ракетни системи беше исклучена од производството на тој Phantom F-16. Така видете, што... делумната демократизација на едно такво општество не може да се задоволи само на Истанбул. Така е. Во Турција има градови кои што можат да ја носат, да го носат развојот и да бидат пандан на Европа. Има. Луѓето имаат капацитет. Свесни сте и сами. Најдобрите болници во регионот се во Турција. Аджи Баден. Се разбира. Лете стадионот на Барселона, Лимак и многу други компанијата ќе оправат. Турски, турската авиокомпанија е број еден авиокомпанија во Европа. Така е. Значи, тие финансираат, спонзорираат спорт и се друго. Евролигата во Бокошарка. Меѓутоа, од низ призмата на безбедноста, ова може да биде многу сериозно прашање. Ја се плашав дека... Во кој правец ќе продолжи Турција по председателските избори? Ја се плашав дека може да напада некој грчки остров или тие острови на грчко-турската граница кои се на 500 метри или 1 километар од турската обала, што се вели во Егејското море. Знаете како, во НАТО има изградени механизми за и така, да се случи нешто тако... Секојаш таа некоја да се загриженост кај мене постоеше дека то може да се случи, дека ако дојде во ситуација, не дај Боже да ја губи изборите, или дај Боже да ја губи изборите, дека лесно може да ја милитаризира ситуацијата. И ако на Путин, нели, не му беше спречено првиот пат кој е направил на анексија на Крим и така натаму и така натаму, дека зошто би му било спречено Ердоган. И ќе му биде. Значи, основачките договори на НАТО предвидуваат дека две држави помеѓу себе не можат да останат во војна. Може да се случат инциденти, може да се случат како што и се случуваат навлегување во воздушен простор и така натаму. Меѓутоа, во денеска, 2023 година, апсолутно постојат доволно механизми да се заштитат државите од внатре. И доколку се случи таков некој ограничен инцидент, тој ќе има само делумно влијание, затоа што веднаш ќе се активираат механизмите кои што ќе одат кон деескалација на судирот. И нема да се остави внатре во алијансата да се развива проблем кој што сега во време на отворена војна помеѓу Русија и Украина ќе предизвика проблем помеѓу Русија и помеѓу Турција и Украина или Грција и Турција или било која друга држава. Едноставно не бива. Еве ние и Бугарија на пример, две држави членки на НАТО. Бугарите го повлекуваат својот амбасадор во Софија. Тоа е прекин на дипломатските односи, значи во било која држава, па дури и во Африка.
Повлекување на амбасадор значи прекин на дипломатски односи. Прекин на дипломатски односи помеѓу не само две соседни држави. Прекин на дипломатски односи помеѓу две држави кои се членки на НАТО алијансата. Значи тоа е еден драматичен политички фаул кој го имаше Софија направено. Говорам, ова не се случува пред 10 години, ова се случува пред 30 дена. Неслучајно реков, Македонија во овој момент веројатно е најмногу загрозена по хибридните напади. Ама тоа е резултат на тоа што Бугарија е под силна војна, уште полошо отколку во Македонија од страна на руската политика и руското влијание. Тоа што е хибридна војна. Се што е поврзано со односите помеѓу Бугарија и Македонија во изминатите 2-3 години мора да се гледа низ призмата на тоа што Бугарија е тесно врзана со Москва. Поделена. Председателот Радев, иако е генерал на НАТО, иако беше представник овде, се сеќавате дека Радев помина години беше, во Македонија. Тој и неговата политика кон Македонија е во целост координирана со интересите на Москва. Тој се уште тука немаме никаква дилема. Тој се уште е млад офицер од времето на Тодор Живков. Се уште во своето размислување млад офицер од времето на Тодор Живков. Значи дека забавувањето на нашето отварање на преговорите кон Европската унија е резултат на директната политика која што е води интерес на Москва. И да се остави простор на Балканот да не се заокружи тој безбедносен чадор. Тоа го прави на многу умешен начин председателот Радев. За жал, Бугарија се покажува, како и многу пати предходно во историјата, како држава која што во Европската унија и во НАТО се покажува како најнерелевантен партнер. Иако тоа го прави Радев, а Бугарите веќе две години се полупредсателска држава, кај што има председателски власти, односно председателска влада, или службено... Тоа е доминус веќе две години, тие немаат формална влада. Или службено правителство, значи таа негова рака и таа проруска политика преку БСП и така натаму и така натаму, се спроведува на бугарската политичка сцена. Демократските сили кои што во Бугарија организираат различни настани, често можеме да слушнеме дека бугарското општество е поделено пола-пола. Од минатиот ноември, панавака, никој веќе не зборува за пола-пола. Сите се свесни дека бугарското општество е две третини поврзано проруско. Апсолутно, и тоа можете да го видите помеѓу професорите, помеѓу новинарите, помеѓу безбедњаците, помеѓу сите други. Земја членка на НАТО, земја членка на Европска унија. Тие нас ни префрла дека сме коминтерновска творба, нели? А всушност целото бугарско општество, јавно мислење и така натаму, opinion makers, барем две третини кошо велите се проруски настроени. Тоа е конфликтот. Не само Орбан како го дефинира. Мислам дека многу повеќе, имаат за цел да покажат дека Европа е по-различна. Да. Дефинитивно. Меѓутоа, за жал, тоа оди многу тешко. Премногу е голем бројот на луѓе, на гласачи, кои што ќе се свртат кон националистичките партии, на Костадин Костадинов и на другите, Възражение, кои што... Абсолютно, 9%, и така, 10%. Да. Отприлика тоа е некој сооднос на левица во Република Македонија, да речеме. Колку што ги проценуваат од некој 6 до 10%, дали ќе биде тоа, ќе видиме, бидејќи има многу време до изборите така, во Република Македонија. Така, и различен изборниот модел. Така. Кај на се поразличен, се губат гласовите и така натаму. Меѓутоа, факт е дека во нашето соседство нема држава која што е под толкова влијание. Дури ни Србија. Дури ни Орбан. Затоа што тие нема толкова влијание. Дури ни Орбан, што се вели. Сите го сметаме Орбан како тројански конј на русите во ЕУ и во НАТО, ја мислам дека тоа е Бугарија. Во однос на случајот со Македонија, дефинитивно тоа е Бугарија. Не само во однос со Македонија, значи вие немате однос само кон Македонија, туку правите криза во јужното Катемирини, уште пред две години ја прави она политичка анализа, нивна политичка анализа дека со однесувањето на Бугарија се прави криза во јужното крило на НАТО. Не е тоа конфликт помеѓу Бугарија и Македонија или балкански конфликт, тоа е веќе конфликт во НАТО сојузот, НАТО алијансата, тоа е веќе многу повисоко ниво на загроза што се вели, или на опасност, на црвен аларм кој е запален. Јас сум сигурен дека помеѓу Македонија и Бугарија не може да дојде до било какво влошување на односите. Ова повлекување на амбасадорот беше чиста политика. Ништо формално не се случи. Тој се врати при првата посета, односно министерот Спасовски и нивниот министер за внатрешни работи се договорија да имаат средба поврзана со организацијата на обезбедувањето на прославата од раѓањето на Гоце Делчев. Дојде амбасадорот со нивниот министер и остана овде. Што значи дека формално тој никогаш не си ни замина. Знаете, кога се повлекува амбасада, затварате, ставате ключ и завршена приказка. Овде продолжи да си функционира амбасадата, амбасадорот беше повлечен, меѓутоа тоа траеше само неколку дена. Слушай. За жал, заради такви банални прашања кои што во едно нормално и демократско општество нема ни да се разгледуваат. За некое несреќно момче од Охрид, кое што стана камен на сопнување на односите помеѓу двете држави. Како вие би го дефинирале тоа? Како хибридна војна. Апсолутно и ништо друго. Тоа е тоа. Тоа е сега денеска не ви треба оружје. Денеска не ви треба нити компјутер за да нападнете некого. Денеска е доволно да имате ваква една мека моќ
која што ќе води кон влошување на односите и која што ќе ги исполни интересите на другите. Кои се нивните интереси? Македонија да не ги започне преговорите за членство. Сами. Зошто? Сами да направиме, да се ставиме вето. Нели, доволно да не изиритираат, доволно да бидеме навредени, понижени, изиритирани, за ние со како знак предлог, на, тоа како, го направи, како да. Знак на револт, ние тоа да го направиме. Не бугарите да стават сега вето, не бугари, бидејќи им треба тие 5, 6, 7 или 8 милиарди евра колку што треба да ги добиат од Европскиот туку буџет. Самите да си се блокираат. Туку ние нели да биме доволно што, за жал ние влеговме. Па бугарите поприлично и тешко ќе се извлечеме. Со две нозе во една чизма влеговме по тоа прашање. Колку ќе трае ќе видиме. Меѓутоа мора да бидеме мудри. Затоа што не може Бугарите да одлучуваат зиднината на нашата држава. Не може Бугарија да биде вечен опонент на интересите на Соединетите Американски држави пред се, на Европа и на Македонија, затоа што нашите интереси се дефинирани во стратешките документи. Ние сме членка на НАТО, половина работа е завршена. Меѓутоа останува оној посериозниот пат, од кој што граѓаните очекуваат дека ќе излеземе како победници. Се надевам дека Бугарија ќе формира влада после наредниви избори кои што ќе бидат наскоро. За да можеме да седнеме и како луѓе да ги договараме. Таа влада се гледа, таа влада треба да биде помеѓу Кирил Петков и Кирил Петков и Бојко Борисов. Значи сите анкети нели тоа го кажува. Никој не сака да коалицира со Бојко Борисов, а никој не може ГЕРБ партијата на Бојко Борисов да ја заобиколи, што ќе рече дека Бојко Борисов веќе е малку вишок во целата таа конјуктура. За да биде формирана влада, ГЕРБ треба да биде во власта, да не биде Бојко Борисов, тоа е суштината. Тоа е решението на ребусот на бугарската политичка криза која таа е предолго, повеќе од 2 години. Јас мислам дека е јасно, оти Бојко Борисов повеќе нема амбиции да се вклучува во формалните улоги во владата. Тој сигурно нема да биде премиер. Неговата партија може ќе освои мнозинство гласови, но нема да го даде премиерот. Клацкалица. Најверојатно ќе биде така, затоа што Кирил Петков има одредени позиции кои што веројатно ќе му останат, може би има зголемување. Не падна како славите. Може би има и малце зголемување, меѓутоа капацитет заедно со некоја од другите помали партии нема да има за да формира влада и таа влада треба 140. Во може да оди 140. Само низ призмата на Петков и на Борисов. Се друго ќе значи голем ризик за сите. Добро, Дујовски, бидејќи модерно сега хибридна војна, да се говори, или Оливер Спасовски вели хибридна војна, хибридна напад и така натаму. Како вие како експерт би дефинирале што е де факто хибридна војна? Ние постојано слушаме, нели? А јас да не кажувам, нели, да не глумам, да. Некој безбедност не спа. Што по дефиниција хибридна војна, која сега толку модерно да се. Така, баш така. Спомнам. По дефиниција хибридна војна е користење на секакви други неконвенционални средства кои што можат да направат одредено политичко, економско, безбедносно или било какво друго влијание кое што не се поврзува со директен и отворен судир. Војната како војна може да подразбира употреба на сила од секаков вид. Затоа реков, денеска не ви треба оружје, денеска дури не ви треба ни компјутер. Ово е што ги пуштат за каните. Ви треба две деца со Степан Вохрид. Токму тоа. И да направите хибридна војна. Ви требаат разузнавачки кои што доволно ќе ја подгреат состојбата, кои што ќе ги најдат постабилни или помалку стабилни личности, кои што ќе се искористат како одредена маша за да се сето тоа потоа дигне на политика на ниво на Брисел. Хибридната војна против нас се води токму во таа насока. Нема друга причина зошто сме нападнати ние. Ние останавме заедно со Албанија единствените кои што се напредуваме кон европските интеграции и тоа е очигледно. Србија не сака, Косово е далеко од сето тоа, Босна никој не сака да ја решава. Ние сме функционални демократи кои што можеме еден ден да пристапиме во Европската унија, а и таму има сили кои што не се толку заинтересирани. Значи, таму е поентата. Значи, хибридната војна подразбира користење на било какви механизми кои што водат кон исполнување на некои цели, односно интереси. Цели абсолютно. Преку Бугарија на Москва, значи тоа е суштината. Јас одам да гледам на овој предизвик токму така. Кои се луѓето кои работат за Бугарија во Република Македонија? Бидејќи гледам, мислам дека една иста група, еден исти ракопис, специјално јавно обвинителство, Конски скок 160 портали кои се мрежени, Зоран Заев, Оливер Спасовски, сега и така натаму и така натаму. Сите овие кои ги формираат овие бугарски клубови кои се предмет или кои ги катализираат процесите на хибридни операции во Република Македонија, биле или симпатизери или членови на ВМРО ДПМН. Можеме ли да најдеме некаков знак на равенство, некакви НЗС поврзување помеѓу одредени структури тука во Скопје, одредени структури во Бугарија, во Софија? Апсолутно може. Тие се во постојан контакт. Нивната и провиненција и интересите им се исти.
или минимално различни, но секако можат да се најдат. Па видовме доволно од овие што беа јавно експонирани. Луѓето кои што го отворија клубот Ванчо Михајлов во Битола, луѓето кои што го отворија цар Борис Трети во Охрид, тие се сите луѓе кои што се блиски, кои што можете да ги видите на фотографии заедно со лидерите на и претходниот и сегашниот лидер на ВМРО ДПМН, кои што се во дружба со ВМРО, кои што апсолутно до пред месец дена пред настаните се вуа дека се за ВМРО и дека Македонија се што имаат и така натаму. Тоа се внуци кои 41-ва го дочекувале цар Борис тука во Македонија. Тоа се внуци на луѓе кои што велат дека има Тодор Александров е дел од нивната историја со која што треба да се гордеат. И Ванчо Михајлов вклучително, бидејќи конгресите на Ванчо Михајлов 2 или 3. За Ванчо Михајлов зборуваат со половина уста, а за Тодор Михајлов со комплетно, Тодор уверени дека тој е лидер на сите лидери. Значи тоа е еден комплот кој постои тука. Тоа што се заеднички дел на една хибридна војна. Така е. Како од ова да се излези? Со мудри чекори, со помош од нашите партнери од Европската Унија, со помош од Соединетите Американски држави, да се покаже дека економскиот напредок е нешто што може да го надвладее неразумот во нашето општество. Ако успееме да се наметнеме како држава која што може да биде привлечна, во која што може да се живе, ќе излеземе. Но се додека ги губиме младите луѓе, чабе зборуваме ние за политичката ситуација. Нема да одиме во подобро правец. Финалето е да се смени власта. Од специјално темно обвинителство до денес, финалето е да се смени власта. Власт која ќе дојде на чело на Македонија и која можеби ќе ги забави процесите, нели на чекорење кон неа. Ако не ги забавиме процесите на чекорење кон неа, бугарите ќе остварат својата стратешка цел, ќе не одвојат од Албанија, ќе почнат да делат бугарски пасоши, со тек на време ќе отворат прашањето дали не се репресирани бугарите во Македонија, бидејќи ако има 100 или 200 или бугарски пасоши, има само 3.500 луѓе кои се запишени колку бугари на пописот, дали тоа не е направено, Слави Трифунов тоа окажуваше, дали не е направено под притиск на македонските безбедносни структури. Не. Оваа политика започна уште пред 20 и неколку години кога се отворија бугарите за да делат пасоши на наши граѓани, не се само македонците, тука се и молдавци, албанци и на кои се не делат. Тоа е стратешка политика која што уште од тоа време е во силна поврзаност со Москва. И интересите на Бугарија не можат да бидат посилни од интересите на Европската Унија. Меѓутоа, интересите на Бугарија, притиснати од интересите на Москва, предизвикуваат и како отворени прашања. Нашите безбедностни структури немаа удел во сето тоа. Ми се чини дека во тој период ние немавме такви контакти со Бугарија. Контактите со Бугарија започнаа малку подосна. Во времето кога тие почнаа да делат пасоши за македонски граѓани, а тоа е дефинитивно од 94-та, 5-та, 6-та година, ние, и односно нашите служби беа силно врзани со Белград без многу слика или со Софија. Нивната политика е јасна. Граѓаните не се тука. Секој што извади бугарски пасош е во Европа. Или во Германија, не се ни свесни колка услуга ни направија. Да. Колку лоша услуга ни направија на нас како држава. Меѓутоа, гледате дека сето тоа има подлога и овде. Знаете, се мешат во они случаи Боки 13, па специјално јавно обвинителство, па нели има најави, па не се демантира, па се демантира дека припадници на бугарско разузнавање може би ги ставале тие камери. Па почесниот конзул кој требаше да биде, не беше избран на Бугарија, беше нели дел на целата таа операција, така натаму и така натаму. И оттаму има еден континуитет на бугарско замешателство во внатрешните политички односи во Република Македонија. Па падот на Зоран Заев после бугарското вето. Па предвремени избори летото 2020 година, че Бугарија континуирано влего во политичките разврски во Република Македонија. Па знаете, од подамна ние сме домакини на бројни разузнавачки служби. Бугарската има одредени влијанија. Да. Меѓутоа тука и српската, со настаните од 27 април, со и бројни други служби кои што едноставно имаат одредено влијание, меѓутоа за среќа барем во до овој момент не е нешто сериозно. Ние можеме вака да седиме и да разговараме, меѓутоа генералниот концепт на државата до овој момент не е нарушен. Бродовски, ни се случи ли бугарско сценарио по скопските улици? Значи ние снимаме вторник, понеделникот, значи на 6 март, убиство на двајца припадници на кланот Грчец. Во една класична пресметка, како што оно кавачки шкаљарски клан во Атина влегува во кафана кај што седат, ги решета, ги убива и за 10 секунди се повлеку. Толку трае целата операција. Дали бугарско сценарио? Премногу е рано за да даваме оцени дали е поврзано, дали ова ќе има барем наскоро некакви други реперкусии. Апсолутно станува збор за една тешка криминална пресметка помеѓу две сосема спротиставени групи кои што имаат исти или многу слични интереси, а тоа е контрола врз дрогата. Дали има бугарско влијание овде? Не, бугарско. Говорам бугарско сценарио, бидејќи таму имаше повеќе од 150 убиства по софиските улици во оној период кога Бугарија е да. во
предворието на Европската унија, кога Бојко Борисов е шеф на бугарската полиција и кога има повеќе 150 нерасчистени убиства по софиските улици. За такво бугарско сценарио јас говорам, нече не за учество на бугарите во убиството, туку за бугарско сценарио на тој начин да се расчисто со криминалното миље, бидејќи криминалното миље или ќе судите или ќе го убиете, нема трета варијанта, или ќе се убијат меѓу себе. Во овој смисол добро е да видиме и во Србија што се случува, тие се убиваат сегде кај што ќе стигнат, посебно двата црногорски клана од Котор, кои што буквално во изминативе неколку години повеќе од 130-140 луѓе елиминира. Меѓутоа не, премногу е рано, затоа што кај нас нема такви кланови. Нема толку силни кланови кои што се толку моќни да можат да прават вакви дела секаде по Европа. Тоа се Рачинови и Грчасни, или тоа се двата клана? Едноставно станува збор, јас барем за сега би го гледал из призмата на една обична класична криминална пресметка. Посебно не станува збор за било какви разузнавачки влијанија, па дека некој бил условен дека мора да го направи тоа и така натаму. Конструкции државата преку агенција за разузнавање расчистува по одредени структури на ДЕА. Бидејќи пред две години нели имаше еден обид да се изврши претрес кај клановите во Грчас со одредена дојава валјда од обвинителските структури, не е најдена друга, како некој да процене дека со тие луѓе може само на ваков начин да се расчисти, нели тоа е лајтмотивот кој сега се пишува по македонските медиуми, македонските портали, дека државата оценила дека треба на овој начин, имате и полициско искуство. Не, мислам, апсолутно стојам на тоа дека барем во оваа фаза не можеме да зборуваме за никакви влијанија кои што треба државата да расчистува со криминалците. Кај нас нема такво искуство. Кај нас такви случаи може да се избројат на прсти во овие 30 години. Државата, односно Министерството за внатрешни и другите безбедносни структури успеаа да останат настрана од нивното замешателство во тие криминални групи. За мене, ќе повторам, ова е класичен криминален чин, убиство кое што нема никаква политичка позадина. Смените законот, веќе не може да имат ниту долги цевки, ниту кратки цевки, да имат лично обезбедување. И овие кои се убиени, всушност го нема тоа лично обезбедување, нема тоа оние три прстени кои што велат, кои секогаш ги имале со одредени фотокамери, кај се движат, што се движат така натаму и така натаму, влегуваат и од 10 секунди ги решетаат, што се вика. Според тоа што можеме да видиме во медиумите, и не станува збор за луѓе кои што се толку високо во некакви структури, па да можат да имаат некоја мафијашка позадина. Дефинитивно станува збор за пресметка која што е, ајде да не речеме уличен криминал, меѓутоа е тоа абсолютно криминал. Бе, знаете, сликани со претставител на собрание, сликани со министри, сликани со поранешни политичари или функционери. Знаете како, денеска политиката е сосема поразлична, политичарите се сликаат со секого. Дава политичка конотација во правосте, но треба да видиме дали тие реално нешто работеле со тие луѓе. Затоа што на било кој настан секој може да се слика. Видовме фотографија од еден од убиените, кој што е сликан со претставувач на собранието во канцеларијата, претпоставувам во некој од државните органи. Ова не е сликано на приватна забава, што значи дека тие имале одредени средби, имале одредени снимени со рамушкари де нај фотографија гледаме и со рамушкари де нај, што ќе рече дека на Косово имаат одредени линкови. Мислиме дека таа фотографија со рамушкари де нај е пуштена за да се испрати порака дека тие што убиле можеби пребегале во Косово, нели? Бидејќи мора да има замешателство на албанците и неко како би ги барале србите назад. Мораме да се плашиме од бугарите или да се плашиме од албанците. Секогаш кога се плашиме од бугарите од албанците, кој ќе набрани ќе не штити Србите? И на 27 април со Тиранска платформа не штита Србите, нели? Горан Живалевич, така и сега треба во наводници. Не дај Боже да не штитат разузнавачки служби на туѓи држави. Нека и српска, нека и грчка, нека и бугарска, тоа не е добро за никој од нас. Кој 70 години инвестира во македонското разузнавање, во македонските служби и тие линкови се сеуште останати. Македонските служби 50 години беа дел од југословенските служби кои што во цело време беа водени од српски служби. И дефинитивно, нашите разузнавачки институции се изградија на базата која што остана од, така од југословенската служба. Така се напредуваше, знаете. Дури и досега, дури и формирањето на Агенцијата за национална безбедност се случи како превземање на речиси сите кои што сега работат во Агенцијата за национална безбедност, кога беа превземени, беа од Управата за безбедност и контраразузнавање. Луѓе кои што има искуство, за кои што се направи еден, ајде да речам вака, скратен ветинг, да се провери дали може би имаат пасоши од други држави и некои други безбедносни процедури и тие преминаа во Агенцијата за национална безбедност. Тука не се направи некој посериозен рез во смисла на предвремено пензионирање, во смисла на тоа да не се ангажираат луѓе за кои што имавме информации дека се поврзани со други служби. Па некои од државите го направија, особено по членството во НАТО или во годините пред членството во НАТО. Ако не го направиме сега, ќе го направиме тогаш кога ќе ни барат за Европската унија за виза. Тие луѓе веќе се пензионираат, знаете, ние кога ќе дојде ред да бидеме членки на Европска унија. Дека биолошкото дефинитивно. Да, разврска ќе се направи своето. Добар дел од луѓето кои што беа превземени од АНБ се веќе во пензија. Да, но тие веќе ги, знаете, они се над, тие се надвор од АНБ, надвор од Агенцијата за разузнавање, но имаат сепак доволно линкови да ги имаат првите информации.
да можат да тргуваат со тие информации. Гледате, ова завиша филм групација која се дефинира, ми ја нарекам. Тие доаѓаат до информациите, ги пласираат на социјални мрежи, ги пласираат по одредени опион мејкери во Република Македонија и на тој начин создаваат одредена безбедносна и политичка хистерија во Македонија. Хистерија која, знаете, 25 пати требаше нова влада да биде формирана. Бидејќи колку јас можам да изборам, ако не 25 пати, тогаш барем 20 пати требаше да биде формирана нова влада. И сите политички кризи, хистерија кои се прават во државата, на крајот тамо на хоризонтот да биде направена нова влада, ново парламентарно мнозинство, значи да се создаде впечаток дека ние легуваме од криза во криза и дека тоа може да се расчисти само со враќање на она гарнитура која со 27 април беше испратена во политичка пензија. Меѓутоа веројатно ние се навикнавме на кризите, па тоа многу не влие. Иако навистина фатиле работа со такви луѓе, а не успеваат да испорачаат резултат долги години, тие што ги финансираат ќе се запрашаат со кого работат. До тој степен стопни се, фако колку што можам да видам, гледате, тоа е, значи ние се соочуваме со една општествена хистерија, кај што тешко можеме да разлачиме што е нормално, што не е нормално. Каде што знаете кога ќе тргне стампедото, тогаш тешко некој може рационалност да продаде во на таква ситуација. За жал, овде сте многу во право. Ние се замараме со прашања или се занимаваме со прашања кои што во меѓународните односи, се поставени најниско. Овие немаат никакво влијание на животот на луѓето. Една Словенија организира светски настани. Напредува во се и се што. Членка на Европска унија, членка на НАТО, заштитена од сите надворешни влијанија, имаат внатрешни проблеми кои што се на многу повисоко ниво од проблемите со кои што ние се соочуваме. Лесно можат ние... со Јанша и со структурите Орбановски на Јанша, проруските структури. Успеа нека е анонимна новинарка да стане председателка. Како елегантно расчистија со Јанша. Како ние не можеме 6 години со целата таа заробена држава да расчистиме, знаете, тоа е... Не можеме затоа што се занимаваме со премногу едноставни прашања. Овие прашања за нас не смеат да бидат оперетувани и да не водат низ интеграцији. Која чекувавме со пресуда на Страсбург, па додори шефот на државата на група на новинари го кажуваше, кај што чекувавме дека со пресуда на Страсбург дека ќе ни се вратат. Дека ќе бидат прогласени за ништовни тие судски случаи тука во Република Македонија. Не, тоа сите бевме свесни дека едноставно процедурите енисти, во луѓе, знаете, Страсбург не се така, меѓутоа се дава впечаток дека оваа држава не функционира. Идејата на тие луѓе е да покажат дека не функционира, дека овде нема систем. За жал, нема кој да ги често покажуваме дека е така. Обичните луѓе. Токму така. Обичните луѓе се оставени на улица, на ветрометина и се подложни на секакви влијанија. Затоа што системот не гарантира и не дава ниво на обштествени односи кои што мора да бидат многу повисоки. Ние сме земја членка на НАТО. Не можеме секој ден да се расправаме со формирање на ново парламентарно мнозинство. Не можеме секој ден да се расправаме со лаги на едната или другата политичка партија. Едните велат гасот на светските берзи чини толку, вие го продавате за толку. Другите велат да втопат од Конкиче во Охрид е далеко од завршен, другите велат до нова година ќе биде завршен и така натаму. Ние сме подложни на лажни вести. Така, за жал, и тоа е основата која што подложни предизвикува големи предизвици за сите нас. Не толку кревки, толку мек стомак да ги примаме тие лажни вести како општество, толку неотпорни, без имунитет да се спротиставиме на тие лажни вести. Па тоа го видовме по особено по корона кризата. Знаете, економската криза од годината пред корона кризата го започна сето тоа кога можевме да видиме на кој начин се отсликува влијанието на лажните вести кои што во тоа време земаа замав особено во поголемите држави и во Европа тие не се имуни дефинитивно. Меѓутоа, да, апсолутно, апсолутно, знаете жолти телеци што праја во Франција протест, години пред тоа. Чешка, дефинитивно како резултат само на лажни вести. Власта се смени во Чешки и така натаму. Во Франција ништо не се смени и луѓето ништо не добија. Еве денеска повторно излегуваат во на големи протести заради пензиските реформи кои Макрон никогаш не ги спровел во дело. Подложни на лажни вести, но кај нас тоа се одрази и на здравјето на граѓаните, на нискиот процент на вакцинирани луѓе, за разлика од една Португалија, например, каде што речиси сите се вакцинирани. Овде сме подложни на се и се што кое што дојде од страна. Ние тука во Општина Аеродром, кај што има најголем процент на невакцинирани деца. Говориме за Општина, која е млада Општина, со едно високо образовано население кој би требало да биде носител на одредени позитивни процеси во Република Македонија, а најмногу подложно на лажни вести со овој тип на општини како Аеродром, кај што де факто имате високо образовано население, но кои се подложни на тој систем, тој спектар социјални мрежи. А не само тоа, зборуваме за една урбана средина, една од најурбаните средини во државата, да, е општина Аеродром, заедно со уште, може би центар дури не е ни во таа мера затоа што таму живее многу постаро население. Население, така. Овде
и во кисела вода или во карпош, тие треба да бидат носители веројатно на промените. И кога овде треба да тропаат на врата од патронажните сестри за да потсетат дека отварат. Децата треба да се вакцинираат, ние зборуваме за штетното влијание на вакцините врз поединци. Во 21 век. Токму така. Во 21 век ние се враќаме еден или два века назад. Не, дека, некој нас, некој нас, некој нас ке не чипира, некој нас ке не лаже, некој нас ке не, некој нас ке, некој сеакај се замара во Пенсилванија тамо, нас тука, маре во Пробиштип, или не знам, Душко, во Пепелишта, да го чипира. Кога да нема ние на друга попаметна работа во светот, ке седа таму, ке трошат пари, ке трошат време, како нас тоа да ни го направи? Една голема структура помеѓу населението во државата, кои што се дефинитивно подложни на тоа што се сака да им биде пласирано. Тоа е хибридно? Кога тргна, тоа абсолютно, абсолютно. Кога тргна да се прави реформа во образованието за основните училишти, и кога рекоја ќе се оди на онлайн настава, особено со корона кризата, сите беа против. Односно така, една структура во тоа така. Време излегува и рекоа таман работа нашите деца да учат пред компјутер дома. Така. Што во тоа време веројатно се покажа како единственото што тие можат да го учат бидејќи нигде училиштата не работат. Потоа истите луѓе кога тргнаа децата во училиште бараат да седат дома за така. Да продолжат онлайн. Потоа на тоа се надоврза реформата за четврто и шесто, мислам или трето и пето, не знам кое одделение, да имаат електронски учебници, значи, нешто што е реално секаде во светот, истите луѓе кои што бараат да децата учат онлайн, потоа бараа да имаат учебници да може и хартија, други работи. Како велата, може хартија да фатат. Бидејќи децата ќе си граси пелочите ако гледале многу и ако седеле... И на таквите луѓе, не можете да им понудите реформи кои што ќе бидат европски, кои што и тие да ги препознаат и да ги поддржат. Едноставно, за жал, поразени сме како општество, во смисла што младите луѓе, тие кои што треба да бидат носители на промените... Тие се контаминирани, а ние сме неспособни таа контаминација да можеме да ја канализираме. Многу сум среќен што во понеделникот и во вторникот оваа недела нема дојави за бомби. Конечно одговоривме на еден соодветен начин на тие закани и ова може да го поврземе и да направиме паралела. Луѓето чекаат да слушнат лажна вест, да слушнат сензација, да слушнат дека децата трчале обезглавени, да не знаат каде да одат, од училиште излегуваат. Тоа е суштината. Директорите на училиштата може би го подгреваат таму каде што треба да го подгреваат се тоа. И сега одеднаш два дена никој не зборува за бомбите. Децата одат во училиште, наставата тече редовно. Сега новинарите се прашуваат дали па вистина нема бомби во училиштата. Или дали не власта намерно не правела дојави, да го држи под контрола општеството, во страв да го држи општеството. Нели тоа е тезата? Дека не. Власта намерно дојавува бомби и дека власта на крајот, на целиот процес, ке ги најди добивачите на бомби и од тоа ке спечели одредени политички поени. Тоа беше едната теза која беше кажана. Еве овие протоколи кои што се применуваат веќе неколку дена дадоа резултати, нема бомби и ќе видиме како ќе биде понатаму. Сега ќе има повеќе простор професионалците да се посветат со мирна глава и да видат што ќе се случува. Ако има 4000 луѓе кои ги обезбедува онија, оно чествување на Гоце Делчев, што беше на четврти, 2000, тоа беше изјавно. 2000, зашто да нема 400? Зашто да нема 400 кои ќе се по училиштата? Посебно во делови, гледате, најмногу е тамо кај што градоначалникот од редовите на опозицијата. Најчесто таму има дојави за бомби. Најчесто па таму се случува цегде. Таму се случува, например, така... на територијата на општина Центар има многу. Меѓутоа, тие училишта средните се под град Скопје. Да, во општина Аеродром. Општина Аеродром, тука е. Дефинитивно, тука, има тука, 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 многу дојави. Ќе видиме како ќе излезе. Министерот Спасовски пред неколку дена изјави дека е и Русија и Иран меѓу одредени политички субјекти интереси овде во Македонија. Ќе видиме како ќе заврши таа. Тоа беше изјава која беше предмет на исмејување, знаете. Кога вие добивате такви изјави, тогаш е нормално политичкиот противник со цела енергија, со цела машинерија да ги смете изјави. Таму е Иран, таму е Русија, знаете, па такви изјави и формулации даваше и Демократската партија пред изборите во Соединетите Американски држави, Џо Бајден, Хилари Клинтон и така натаму, посебно и ФБИЦ ги посочува Иран, Кина и Русија. Сега имаме Кина не е посочена, Иран и Русија се посочени одредени политички субјекти. Како вие тоа би го дефинирале? Тој сепак од уста на министер за внатрешни работи, кој што сигурно има повеќе информации кој што може да го соопшти тоа на јавноста, затоа што министерот Спасовски е прилично коректен во соопштувањето на информациите. Ретко кажува нешто што не треба или речи си никогаш не кажува нешто што не треба. Тоа испрати јасна порака. Ако видиме влијанието на Иран, на овде во регионот, во Албанија,
премиерот Рама неколку пати изјави дека ќе ги прекине односите со Иран, затоа што неформални структури од Иран стојат позади нападите кои што се случија во на компјутерскиот систем на администрацијата во Тирана. Тие беа сериозно загрозени, многу повеќе отколку нашиот фонд за здравствено осигурување. Знаете дека целата администрација им беше парализирана и премиерот Рама неколку пати посочи дека Иран стои во целост позади ова, дали како држава или како луѓе кои што имаат одредени активности во Иран, тоа останува да видиме. Меѓутоа факт е кој Албанија кажувате. Таму има одредена структура која е пребегната од Иран уште од времето на Реза Пахлави, кој што денеска ова држава Иран на толасите, бара тие луѓе да бидат испрачени во Иран. И Албанија има перманентен конфликт со ирански разузнавачки структури. Ако се сеќавате и во текот на 90-те години, мислам дека Лазе Кетановски е тогаш министер за одбрана, е протеран иранскиот амбасадор. Затворена иранската амбасада во Република Македонија, значи 90-те години, подоцна е отворена повторно, па мислам дека сега пак е затворена. Многу се вешти во целиот тој компјутерски криминал. Дури сега Иран и помага на Русија да може да ги надмени санкциите кои се наметнати за Русија после војната, односно војната агресија во Украина. Не знам колку тоа вродува со плот, меѓутоа факт е дека Иран има одредено влијание на Балканот и дека неговите безбедносни структури се присутни во овој дел од регионот. Тоа е факт не само за Албанија и за Македонија, туку и за другите држави. Меѓутоа, нивното влијание е ограничено. Барем за сега. Не, што ме плаши, да. Гледате. Има нови протоколи, еден или два дена од кога се новите протоколи, повторно имаше дојави за бомби. Што ќе рече дека некои структури во Министерството за внатрешни, за образование, по самите училишта, како да знае кој ги дојавува бомбите, и на тие што ги дојавуваат бомбите, им јавуваат кои се новите протоколи. Тоа мене не плаши, дека може системот да е внатре, да е системот да е внатре пробиен, знаете. Дека стана збор тука за малку посериозна операција, кај што не се само Руси и Срби. Дури ако е ново ниво, тоа и не е толку сериозна операција. Ако е ново ниво, ако може така лесно да се игра со информации овде. Еден дел од протоколите се веќе познати, тие беа соопштени, дека ќе се постапува на еден или на друг и на трет начин. И има еден дел кој што се апсолутно класифицирани и кој што не се за во јавноста, меѓутоа кој што ќе се спроведуваат. И ако тие се пробијат, тоа значи дека системот однатре е пробиен. Бидејќи ние гледате, имаме дојава за бомба и вие никош не може да знаете кој го дојавува тоа, ако не му влезете внатре. Бидејќи ни Google не можеше рекламите кои се во Македонија да ги контролира, па затоа ги прекина рекламите. И имате бомби кои не постат бомби. И тука внатре може да делуваат со разни протоколи. Значи, ако немате канал врз база на дојавите и на база на бомбите, вие тоа може да контролирате. Но ако некој ве провали вас однатре од системот, дали е Министерството за внатрешни работи, за образование, самите училишта, тогаш веќе е проблем. Тогаш веќе се растура безбедносната структура на државата. Е, токму затоа треба да градиме објективни процедури на кои што поединецот нема да може да влијае. Подсетиме само со Wikileaks, со Сноуден и со другите кои што успеа да загрозат системи кои што се многу посилни од македонскиот систем. Ние, барем за сега... Со помош на Русија. Без разлика. Со помош на Русија. Значи, ако една Америка не можела да ги задржи, значи, информациите за себе и цел свет да слушаме за тоа и да можеме да ги цениме што тие правили, како се дипломатската пошта, како се одвивала и какви податоци ЦИА произведува и на кого му ги пласира и за кои потреби, па макар нека стои и Русија позади тоа, ние сме во тој смисол многу повеќе. Не расчистивме со таа велешка врска. Значи, оваа гарнитура дојде на власт и не расчисти со велешката врска. Хилари Клинтон не пропушта да даде интервју, кај што ќе каже дека велешката врска ги одлучила изборите во Соединените Американски држави, кај што Доналд Трамп дојде на чело на Америка и првата задача е да ја растури НАТО алијансата. Ако сега не постоеше НАТО алијанса, кој ќе даваше подршка и помош на Украина во војната или во руската агресија? Видете, председателот Трамп не успеа да отиде далеку во тие намери. Но беа намери. Затоа што има систем. Но беа првпат кажани од уста на прв систем кој што ќе го сопре, како што ќе го сопре било каков судир внатре во алијансата сега. А што ние да расчистуваме со велешката врска? Што тие погрешиле по македонските закони? Да, но тој софтвер, не бавме никакви информации дека тие луѓе направиле некакво кривично дело насочено против Македонија. Да, вите, некој ше не мора да има кривично дело, но тие луѓе тој софтвер го користат. Ако го користеле пред 6 години на изборите во Америка, може да го користат и сега. И сега нели ако влеземе во теорија на заговор, Илче Гебелс се овели. Само да се присетиме на изјавата на поречниот премиер Заев кој што рече изборите, локалните избори овде ги одлучија странци кои што со многу пари успеа да направат влијание. И немаше реакција, и немаше никаква реакција. Мислам дека обвинителството отвори предмет, но не сум сигурен, да не спекулираме околу ова, дали отвори или не отвори предмет, не. Ама
вистинската адреса беше обвинителството, која што после таа изјава од премиерот Заев требаше да се отвори предмет и да види дали има некакво влијание од странство или не. Пето Дуевски, Google не можеше да воспостави ред, бидејќи тој систем на софтвери, лажни портали, лажна читаност на порталите, лажни реклами, кликање и така натаму, бидејќи Google не можеше да се спротистави на тоа. Сега Google реклами има на YouTube, но нема по порталите во Република Македонија. Значи, тоа е толку софистициран модел. Значи, ако се обидам да му објаснам на луѓето дека вие преку тие VPN адреси, преку вамо, преку таму, вие не можете да им влезете некој од Бангладеш. Значи, вие имате сега еден стан, 60 квадрати, тука наредено 50 или 60 компјутери, со помош на тие софтвери вие може да се јавувате од општи наредом дека читате во Бангладеш или дека праќате од, не знам, Пакистан и така натаму и така натаму. Значи, тоа стана зборува за такви софистицирани софтвери и затоа ги нарекуваат фарми на тролови во Пригожин што е или Вагнер групацијата што го прави не само во Русија, не само Македонија, туку секаде ни светот го прави. Значи нема процеси кај што тие не учествуваат преку тие фарми на тролови. Знаете како, во таква ситуација едноставно не можете да се борите со нивните средства. Затоа што не го знаете непријателот, затоа што не знаете кога ние ќе стигнеме до овие информации за VPN адреси и за другите, тој колку напред отишол. Затоа се враќаме чекор наназад и носиме протоколи кои што ќе значат смирување на состојбата, значи, и тоа е навистина добро. Тоа значи ботек да се прекини каналчето од дојавувачот на бомбите до училиште. И да се сопре нивната намера да се предизвика паника. Затоа што на позадината нова суштината е да се предизвика несигурност во системот, дека нашите институции не функционираат. И така и беше. Излегувате од училиште. Од октомври до почетокот на март беше буквално така. Ние немавме систем. Полицијата добива информации од директорите на училиштата. Имаше пауза, ако немаш училишта. Ако немаш училишта, оденаш престана да има бомби. Па до 4 февруари немаше бомби. Како завршува чествувањето на Гоце Делчев, одеднаш повторно бомбите почнуваат да се јавуваат. И така, услови ракупи... кога вие немате електронски начин да се борите против нив, затоа што ние абсолютно имаме ограничени капацитети, нити па некој може од страна да ни помогне, затоа што сите се соочуваме со слични проблеми. Мислам дека имаш информации во јавноста дека и Канада, и Австралија, и бројни други држави многу поголеми од нашата и со поголем капацитет, не можеа да се справат и преминавме на нешто поразлично. Новите протоколи кои што ќе имаат за цел да ја одделат сериозната закана од она што значи класична лажна дојава за бомба и барем до денеска тоа функционира. Знаете, тоа јас го објаснув кој со короната, знаете. Ако вие перманентно секој ден кажувате 200 заразени, 500 заразени, 10 умрени, 5 умрени така натаму и така натаму, короната не само што постои, туку предизвикува паника во општеството. Но кога ќе престанете нели тие бројки да ги давате, тогаш веќе нема паника. Има корона, се справувате со корона, но нема паника. Нешто слично е со бомбите. Значи може да има и руси, може да има и иранци, може да има и домашни структури. Може да има и екзибиционисти кои сакаат да бидат нели во центарот на внимањето, разни дечиња на 15, 16 години кои дојавуваат дека има одредени бомби. Но кога вие ќе престанете тоа да го третирате како топ тема на порталите и како ударна вест во медиумите, тогаш и хистеријата... Тогаш ќе им ја сопреле нивната единствена цела, тоа е да предизвикаат паника. И да покажат дека овде институциите не функционираат. Сега живееме во такви неколку денови, ќе видиме како ќе се однесуваат понатаму, затоа што, знаете, ова се луѓе кои што имаат одредени намери. И тие нема толку лесно да се откажат. Сме донеле ние нови протоколи, па нема повеќе да се јави никој. Тоа не можеме да очекуваме дека ќе се случи. Формите, затоа ние кога ќе стигнеме до одредена нивна форма, тие веќе одишле два чекори напред. И ќе мора да се бориме и со нешто друго, меѓутоа тоа е смислата на безбедностни и безбедностниот систем. Никогаш да не престане да бара начини како граѓаните да се чувствуваат спокојни. Тие имаат сценарио и се надевам дека нема да го реализираат. И дека што поскоро ќе започнеме формалните преговори за членство во Европската унија, толку ќе биде помало влијанието кон овие структури. Тоа е камен мегникот, нели, околу кој се кршат сите работи. Па сега така дали изгледа, знаете. Дали Македонија, па да, од страна кој гледа работи, така изгледа, дали ќе почнеме после... или нема да ги почнеме, дали самите ќе се минираме да не ги почнеме, тоа е суштината. И што се крие позади наредниот агол? Затоа што сега, така е барем сега, последната работа што треба да направиме е да го смениме уставот и да ги впишеме бугарите. Не сме сигурни што понатаму ќе се случува. Едноставно, Европа не изгради доволно механизми преку кои што ќе рече да, ова повеќе не може да се толерира, вие мора да ги отворите преговорите, да добиете пристапни фондови, да ги смените филтрите на оџаците на фабриките кои што многу загадуваат, да ги направите патиштата кои што се надвор од европските стандарди, да ја зајакнете железницата, да го изградите безбедносниот систем, образованието да го подобрите. Ние сме сега оставени сами на себе се уште. Менуваме реформи, правиме во образованието кои не се реформи, кои што одат во спротивен правец, наместо да ги прилагодуваме европските принципи кои што ќе важат овде и ќе бидат мерливи, ние се движиме по некој апсолутно непознат правец. Меѓутоа така беше и кога го менувавме името.
и претходното отварање на уставот беше ова е последна работа и вие од утре почнувате преговори. Се појави Бугарија од нигде никаде. Поради... Доколку не бидеме мудри и оставиме Бугарија да потрае, па да другите држави околу нас напредуваат, Албанија, Србија, утре може да биде проблем територијата. Ако Србија се договори со Косово, и ако влезе во НАТО и ги почне преговорите или да е понапредна со преговорите со Европската унија, тоа знаете, ако не беше решено црковното прашање, кои проблеми може Србите да ни прават со црковното прашање? Тоа е нели разликата помеѓу тоа дали сте понапред или поназад во однос на одредени балкански држави. И ако тие држави на балкански начин ја сваќаат тие третират политиката, тогаш има балкански проблеми. Гледате, ние сме жртва на Бугарија по две основи. Како прво Бугарија и Романија, иако неподготвени, на сила ги внесува во НАТО и во ЕУ, за да може да ја направат таа граница кон Украина, кон Русија, и од кој ги внесува во ЕУ, тогаш балканскиот начин на решавање на проблемите нас не прави проблем, бидејќи тие се обидуваат со европско знаменце или криеки се зад Европската унија всушност да решават одредени проблеми од првата, втората балканска војна, првата и втората светска војна. Ние по две основи сме во одредена штета и со одредени проблеми поради Европската унија и се отвараат прашањата кои што апсолутно за нив се веќе надминати. Во Европа на големо се зборува кој е новиот механизам да се поддржат земјите од Западниот Балкан, да не ги тормозат со билатерални прашања, затоа што на еден шведјанец и на еден португалец ништо не му значат бугарите во македонскиот устав и тие тоа не можат да го разберат. Помина времето кога во Европа внатре имаше силен скептицизам против проширувањето и сами се свесни сега дека ова се изгубени години и дека не можат ништо да изгубат од некои 20 милиони колку што сме овде а не сме интегрирани во Европската унија, особено по почетокот на војната во Украина. Сите се свесни дека бегалците од Украина ќе почнат нов живот во Европа. Меѓутоа, ако Путин тргне на Молдавија, никој не им гарантира мир нити во Будимпешта, нити во Виена, нити во Берлин. Господ знае кои мрежи се направени. Од руски, украински разузнавачки структури, сите тие бегалци кои се дојдени во Белград, во Анталија, во Истанбул и така натаму, во Република Македонија, во Грција, гледате во Грција кој има во Солун, таму врие руски и украински коли. И сега значи, веројатно е вистинското време кога треба да се направи сосема нов пристап на проблемите, на донесувањето на одлуки во Европската унија. Пристапот ке може, на консензус, да ке може некој да натера Бугарија да се откаже од тоа што всушност е најголем капитал во незини раце, да може да влие, да уценува и да клекне на колена република. Па тие живеат за тој моментум. Па тие 100 години го чекаат тој моментум. За разлика од Србите кои нели избра тој српски свет всушност да го продават како југословенски свет, ако пред 20 или 30 години ние трчавме да бидеме независна држава за да се ослободиме од предградките на Милошич, би се срамота нели да го подржуваме Милошич, сега генерации кои не знаат кој е Милошич со акламација говора за Милошич. Значи, го воспеваат Слободан Милошич. Јас сум загрижен само од фактот дека може би интересот на Европа и на Америка спласна по нашето членство во НАТО. Веќе тој безбедносен коридор е затворен. Прашањето дали ќе бидеме членка на Европската унија или не останува да лебди, затоа што интересот пред сека американците, но и во Брисел сега е значително понизок. И затоа се дозволи. Макрон многу вешто искористи да... Моментум да, искористи. Апсолутно, апсолутно. Се погоди. Тој процени дека во француската јавност нема да добие поддршка за се во ова. Беше непосредно пред изборот за вториот мандат. И напреголема сега штета. Расте еретен, и напреголема штета. Штета од која е тешко со... Па сите овие застава, ова завиша филм групација и така натаму. Така, ако бугарите само го искористија времето, тие го чека одамна се во ова. Да, па... И го искористија вистинското време. Ако го решевме прашањето со името со Грција во 90-тите години, бугарите тогаш ќе беа голем проблем. Меѓутоа ќе беа немоќни да прават било што. Не беа членки на НАТО, не беа членки на Европска унија, преговара, ние можевме да одиме и пред. Тогаш ние кедевме факторот кој ќе ги оценува бугарите да ги прифатат. Па ние веројатно не сме ни карактер, ние немаме ни таа фрустрација. Немаме ни механизми за такво нешто, меѓутоа работите ќе беа многу поразлични. Но ајде да гледаме напред. Сега е вистинското време кога треба да се каже доста. Затоа што Европа е на сериозен крстопат. Војната во Украина е многу сериозно прашање. Тоа го води Европскиот континент во многу непознаници. Единствената добра работа што оваа година се случи е што не пукна нуклеарките во Запорожје. Што вика Орбан? Нова НАТО структура, но без една држава. Која држава треба да биде надвор на НАТО? Американците. И кога ги читате тие изјави нови руски трабанти, руски тројански коњи и структурите на НАТО, и не... а вите, Виктор Орбан е многу битен за структурата, за политичките разврски во Република Македонија, бидејќи има 160 портали под контрола на Орбан, една национална телевизија,
маса на медиуми финансирани со унгарски пари, има битно влијање. Ето, како ние ќе станеме членка на Европската Унија, кога наш поранешен премиер, поради несовршеност, или поради, како би го нареком, или, загрозување на неговите човекови права, има добиено политички азил во Унгарија, на Виктор Орбан. Ти добиеш и за многу помалку од ова. Ова па дури и е некаков избор. Ова е некоја либи. Нели кој му го дава Александар Дашевски, кој се е прв човек на Државна изборна комисија. Тоа е нешто што формално требало да го завршат за да не им падне на суд, затоа што па може би таму ќе се најде некој судија кој што како, е како Унгарија во Унгарскиот парламент ќе гласа за правосудните кластери? Мислам дека ние немаме проблем со Унгарија. И дека апсолутно поврзувањето на Груевски со влијанието на Орбан и неговите медиуми овдека не може да оди во таа насока. Докуку ние на вистина го завршиме се во ова. Пред три месеца анкета Нири кажа Груевски е најпопуларен, знаете. И сега тука се поставува прашањето дали анкетите Нири го мерат или го креираат јавното мислење. Тоа е нели клучното прашање кое се поставува. Па тоа е одраз на нашето општество. Знаете, тоа е она луѓе за кои што претходно зборувавме. Дајте вакцини кога дојде вакцините, а не, ние нема да се вакцинираме. Тоа се истите луѓе кои што имајќи го председателот Висковски начело на партијата многу години, тие го фаворизираат Груевски. Зошто? Затоа што се подгрева атмосферата кај нив постојано се зборува за овие теми. Што направивте со нема правда, нема мир? Ви сте близо, бевте близо нели да тогашната опозиција. Што се направи со нема правда, нема мир? Гледате, Вилма Русковска 5 милиони плати Јордан Орце Камчев. Една година не лежеше. Веројатно е сега слободен граѓанин. Сериозното прашање кое што не беше испорачано. Се испорача членството во НАТО. Се испорача. Се испорача нема правда, некои нема други мир. Работи кои што, меѓутоа правда не се испорача во општеството. Како вие, како вие да го видите гледате дека освен поранешната министерка за внатрешни работи никој друг не е задрешен. И тоа не фрустрира до таа мера што затворски туризам, на затворски туризам во Струга и во Охрице, луѓето. Од таму владеат империи. Поразително за сите 30 милиони, 30 милиони. Поранешен директор на ДБК може да стави што... да стави кауција од 30 милиони или 20. Двете веројатно институции кои што треба да имаат најголем углед во општеството, судството, јавното обвинителство, имаат едноцифрена бројка на поддршка помеѓу граѓаните, говори за тоа дека ние имаме сериозен проблем. Проблем на функционирањето на сите институции, затоа што работата на полицијата е директно зависна од јавното обвинителство. Полициските службеници тргнаа во насока дека овие кои што успеаа да ги лоцираат за дојавите за лажни бомби, затоа што манифестацијата на делото е такво да ги обвинат за тероризам. Им поднесоа кривични пријави за тероризам. Пред неколку дена јавното обвинителство ги отфрли пријавите, не е тероризам. Имаше на политички изјава на Оливер Спасовски пред три недели, кој мислам дека е клучна изјава, кај што вели јас не се согласувам да се прават коалиции за амнестија на криминал, мислеќи на 27 април. И ако се влезе во процес и за уставните измени да се прави коалиција со криминалот, како што беше направено за уставните измени за влезот во НАТО, тоаш мислам дека драматично ќе урниме европската агенда во Република Македонија. Па за жал не е веќе сериозно сме ја загрозиле европската агенда. Па нема потреба повеќе. Да. Мислам дека нема потреба. Токму така. Може би не сме го допреле дното, може би нешто ќе ни изненади, меѓутоа факт е дека во овој дел системот апсолутно потврдли. Дек, кратки прашања. Ова што се случи пред 5 дена на Скопските улици, убиство на овие што се откланал Грчец, тоа нема драматична тежина како кавачки шкаљарски клан? Не, нема. Класичен криминал кој што е прилично ограничен и кој што за одреден временски период нема да има дополнителни репоркусии. И што ако Русија победи во Украина? Токи да нема да победи Русија во Украина. Едноставно, таму не може да има победник, ќе се седне на крај, ќе се договорат за прашања кои што ќе значат живот за сите нас. Дека ќе победи Русија, тоа воопшто не може да се стави на маса. Дури вела, но и дека ќе изгуби на начин на кој што мислат украинците, и тоа исто така нема да се случи. Дури вела дека може да се оди на некое босанско сценарио или некое хрватско сценарио, нели? Кај што делови на Хрватска, она источна Славонија, она Крајина со седиште во Крин или во Босна и Херцеговина, кај што имате Федерација на Хрвати и на Босанци и Република Српска, дека тоа може да е решение за Крин и за делови на Донбас. Дека на таква која формулација ќе суди и дека за тоа да се случи ќе треба во Бахмут да биде скршена кичмата на Вагнер групација за да може да се влезе во одредени преговори. Се движиме ли кратко бидејќи веќе сати? Со ово оружје и со ваква поддршка Бахмут и Вагнер можат да бидат скршени само од Москва. Од Киев не. Тие веќе контролираат две третини од градот, меѓутоа се во веројатно во немилост на председателот Путин. Ќе видиме како се одвиваат работите понатаму. Неколку денови се во прашање, ќе видиме како ќе биде. Бидејќи не сака Пригожин да му се претвори во руски аркан. Тоа е суштината, нели? Апсолутно.
кој ќе биде победник или кој ќе биде губитник на војната во Украина. Значи, тамо ќе се седни на маса, но русите не сакаат да преговарат со Украина, последно прашање, сакаат да преговарат со Америка. Сакаат американците да им гарантират или да дадат статус што го има во време на студената војна. Американците не се подготвени Русија да ја третират ко суперсила со која на дневна основа ќе се договарат за клучни проблеми. Тоа може да им го дадат на кинезите, но не сакаат да им го дадат на русите. Дефинитивно. Значи, Соединените Американски држави нема да се вплеткаат во... Нема да ја фатат, да речеме, јадицата од Москва, која што нив ќе ги направи зависни од политиката на Москва и која што дополнително ќе ја јакне Руската Федерација. Да може да ја прори таа приказна. Затоа што денески интересите се тие, утре ќе бидат многу поголеми. Затоа сметам дека има многу посериозни прашања кои што Москва мора да ги земе во предвид, односно Путин, пред да било каква одлука се донесе по однос на разговорите со Америка, разговорите со Европската унија, затоа што неговата позиција во овој момент не е таква да може да наметну услови. Тој го има само копчето за нуклеарна бомба. 9 пати посилни од остатокот на светот во однос на нуклеарните боеви глави. Само тоа е проблем во оваа фаза. Кидако во се друго се инфериорни. И со тоа оценува. На крајот, големата руска армија, која требаше за 3 дена да стигне до Прага, една година не може да капитулира Украина. Не може Донбас да го осуди. Меѓутоа, проблем е што тие го зарази и го инфицира обштеството во Русија. Со хибридни. Не само во Русија. И, овде. И во Украина, да. Лето, и, и 84% од Србите се за војната во Украина, 75% од Русија. Мислам, пазите, македонците, ја дури да. Не би ни сакал анкети да се прават, пошто тие анкети ќе бидат застрашувачки, за да можеме да видиме што се случува. Токму така. Поделбата и не само овде на Балканот, туку и во Европа е многу сериозна. И во Европа има голема поделеност. И во Велика Британија, која покажува една... Посебно, ви имате, да, имате партија во германскиот парламент, кој Путин го гледат ко лидериште. Токму така. Па тие беа и во едни, да речеме, секојдневни контакти со поранешната канцеларка. Тие имаат многу силни односи. Беа многу зависни од енергенсите од Русија и така натаму. Не е случајно. Тие работи не се менуваат преку ноќ. И да, веројатно тоа е споредниот ефект на војната, е што Путин успеа, барем во одредена мера, не на ниво на политика, туку на ниво на население да ја подели Европа. Дојски, фала многу, многу среќа. Ето, фала ви. Ова беше емисијата во Центар, ова беше интервјуто со првиот човек или деканот на факултетот за безбедност, за тоа што се случува во македонските училишта, за хибриден начин на дестабилизација или за дестабилизација на Република Македонија, дали овие убиства на кланот Грчец може да прераснат во некаков конфликт од типот на Шкалјарски и Кавачки клан во Црна Гора и на Балканскиот полуостров, дали може да не се случи бугарско сценарио, повеќе од 150 нерасчистени убиства по софиските улици, сите тие прашања кои тангираат македонската јавност, ние мислам дека најдовме начин и дека ги одговоривме овие 65 минути, ако ви се допадна вечерашната емисија, ново дружење, четврток од 22 часот. До четврток од 22 часот, пријатно вечер Македонијо, каде и да си.